А Стибо убедливо загуби на гостувањето кај Вардар со резултат од 38-26, со што бодовите останаа во Скопје, а не помогна ниту 12-те гола на Маријанчева. Во воведниот меч за отварање на седмото коло на ракометната Суперлига во женска конкуренција, екипата на Вардар одлично го отвори мечот и по 16 минути игра домаќинот имаше 10 гола предност при 12-2, а потоа до крајот на мечот Вардар само ја одржуваше стегнатата предност и на рутина го доби тимот од Штип со конечни 38-26. Леона Миленковска беше прво име кај Вардар со шест погодоци, а ја следеше Ивона Кимовска со пет реализации. Кај Стибо стандардно се истакна искусната голгетерка Маријанчева, која реализираше 12 погодоци. Во следното коло Стибо ќе има идеална шанса за триумф на гостувањето кај Спартак, додека пак Вардар го очекува тежок меч на домашен терен со апсолутниот фаворит Металург Автокоманда. Во однос на седмото коло останува да се одиграат уште три натпревари. Дербито го играат Металург Автокоманда со Чаер, Куманово на домашен терен ќе го пречека Битолски Пелистер, додека пак Спартак како аутсајдер ќе го пречека шампионот Ѓорче Петров во меч каде ловците ќе бидат апсолутни фаворити.